Членот на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Зоран Ѓорѓиевски го посети кумановското село Опчиња и оствари средба со жителите. Селото Опчиња е едно од поживите населени места во општина Куманово и е препознатливо по производство на раноградинарски култури, кои, како што рече, се поквалитетни токму со користење на мерките кои ги нуди владата преку Министерството за земјоделство. Ѓорѓиевски истакна дека проблемот со немање водоводна мрежа е сѐ уште нерешен и за кој ВМРО-ДПМНЕ ќе се залага да биде реализиран. На средбиве со граѓаниве треба да ги предочиме сите оние мерки кои владата преку Министерството за земјоделие ги има дадено, спроведено во земјоделието преку субвенционирање на производството, преку мерката „Капка по капка“, која е многу актуелна, која овдека веќе од поодамна се користи. Меѓутоа, да поразговараме и за другите проблеми кои ова населено место го мачат. Пред сѐ тоа е проблемот со водоводната мрежа, бидејќи селото Опчиња нема водовод. Проблемот со водоводот е лоциран уште пред година дена при посетата на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, тогашниот премиер Никола Груевски. Проблемот е кренен и на повисоко ниво. Остануваше да тој проект го направи општина Куманово и во реализацијата да се искористат средствата од Европската банка за развој. Тој проект сѐ уште не е изготвен, не е предаден во Министерството за транспорт и врски, меѓутоа тоа како обврска во наредниот период ќе го имаме како партија, така да во наредниот период ќе се заложиме да главниот проблем на село Опчиња во овој момент, а тоа е изградба на водоводна мрежа за целото село, биде реализиран за добробит на сите граѓани на ова село. Меѓу останатите проблеми со кои се соочуваат жителите на Опчиња се реконструкција на училиштето, потребата од постојан матичен лекар и пошта.